Отворен инвестиционен фонд е засебен имот без својство на правно лице со одобрение од Комисијата за харти од вредност на Македонија. Илирика инвестициони фондови за прв пат во Македонија го воведува овој модел со кој управува со вашите акции, а не ги поседува. Инвестицијските фондови се генерално нели најдобра алтернатива на долгорочното штедење во банките, така да буквално наменета за целата популација. Значи буквално сите оние клиенти кои имаат слободни парични средства и кои сакаат на еден начин да ги оплатат. Илирика Глобал, растечки пазари со отворениот инвестиционен фонд, средствата ќе ги инвестира на глобалните брзо растечки пазари за капитал и особено за инвеститорите кои немаат време и можност за следење на движењата на светските берзи на капитал и кои сакаат со вложување во предпријатија од брзо растечки пазари и со ниски трошоци да ги диверзифицираат своите средства. Ние клиенти или потенцијални клиенти, граѓани кои нели во онаа експанзија во оние убави периоди до 2007 година, значи до август 2007 година, кои индивидуално купуваа акции на македонската берза и кои на еден начин нели понатаму ги заглавиа парите во некои неликвидни акции, значи компании кои котираат нели на македонската берза, меѓутоа кои не можат нели да ги во моментов да ги продадат или немаат идеја што да прават со своите акции. Поентата е тие акции да се доверат на Илирика на управување и Илирика понатаму со тргување со тие акции, да го оплоди нивниот имот, односно да ги претвори во нешто што има поголема вредност од нивната моментална вредност. Илирика Фонд Менеджмент е првото друштво за управување со инвестициони фондови во Македонија. Едноставно кажано, клиентите кои поседуваат веќе акции од македонска берза може да ги доверат на Илирика, Илирика понатаму ќе ги тргува тие акции и целта е нормално да ги оплоди нивните парични средства и на клиентите да им овозможи од една страна ликвидност, тоа значи во секој момент да можат клиентите да ги претворат со акциите во кеш пари, а од друга страна оние клиенти кои сакаат и понатаму да останат во акции, да им овозможи значи да имаат квалитетни акции, акции кои ќе имаат највисок поврат на нивните инвестирани средства и кои ќе донесат добра дивиденда. 12 години се присутни на македонскиот, словенечкиот, хрватскиот, српскиот и романскиот пазар на капитал.